Денес, браќа и сестри, ги славиме светите три иерарси Василий Велики, Григорий Богослов и Јован Златоуст, празник кој е востановен прилично достана спрема кога живееле овие светители, дури во 11-тиот век. А востановен е, веројатно знаете тоа, затоа што дошла некоја кавка помеѓу верниците кој е поголем од тие светители. Меѓутоа, за да се покаже дека тие се пред Бога еднакви, востановен е овој празник на трите светители, како што спомнавме, Василий Велики, Григорий Богослов и Јован Златоуст. Сите тие имаат посебен ден кога се празнуваат. Василий Велики, знаете, на 1 јануар го славиме. Свети Григорий Богослов беше на 25 јануар, зборувам по стар стил, и едното и другото, а Свети Јован Златоуст, знаете, дека на 26 ноември по нов стил го славиме, кога е слава и на овој манастир. Меѓутоа и сега пред 2 дена некои од овие светители, трите, имаат и по 2 празника кога се слават во годината. Пред 2 дена беше празникот на пренесување на моштите на Свети Јован Златоуст. Значи, како знаете, тој преминува во изгнанство, во прогонство, меѓутоа после неколку години вратени се неговите мошти во Цариград. Она што често пати не сме го кажале, се однесува за Свети Григорий Богослов, затоа што веројатно најмалку имало прилика за него да говориме. Не сме служеле често пати на неговиот празник, не сме собирале, а има толку многу да се каже за Светиот Григорий Богослов, сигурно исто толку, ако не и повеќе малку, колку за двајтата светители кои исто денес ги славиме, и за Свети Василий и за Свети Јован Златоуст. Затоа што Свети Григорий Богослов живее во времето кога живее Свети Василий Велики. Иста година се родени. 330 година после Христа, секако во нашата ера, а 315 година донесен е Миланскиот едикт, со кој ослободена верата. Значи, тој е роден на некој начин во период кога верата почнува слободно да се развива. Зашто мислите вие се донесте законот и од утре па гледате дека денеска не се спроведуваат така законите, после толку илјади години. Нити тогаш можеш ле одма да се спроведат законите. Меѓутоа, сепак почнало христијанството послободно да се развива отколку во периодот пред Миланскиот едикт. Тогаш е роден и Свети Василий Велики и Свети Григорий Богослов, бидејќи најмалку имаме кажано, како што рекол, за Свети Григорий Богослов, денеска ќе кажеме неколку зборови за неговата теолошка мисла. Се школува во најпрестижните во тоа време школи, како денеска, не знам, некој на Кембридж, на Оксфорд или на Харвард да се во Америка да студира, така и тие после завршувањето на она што го викаме основно образование, Свети Григорий Богослов преминува во Кесарија Кападокиска, каде што таму се учи, и после тоа во Александрија,
Значи, едната е во Палестина денешна, другата е во Египет, Александрија, и на крај доаѓа во Атина, во Грција. Да се стекне знаење, дури и теолошко, иако и тогаш и сега теолошкото знаење секогаш е поврзано со световното образование. Никогаш не е само теолошко или не треба да биде само световно образование, зашто ништо не буде. Ако е само световно, трае колку што трае нашиот живот, и толку. Ако е само теолошко, тогаш може да биде неразбирливо за многумина кои сакаат до објаснување и со световното образование. Затоа Свети Григорий Богослов го прави тој циклус на образование во најзначајните центри и за световно и за духовно образование. Ја нема да прескокнам дека заедно со Свети Василий тоа го правел. Се среќаваат во Атина, значи на последната станица на Свети Григорий Богослов, и стануваат од тогаш неразделни пријатели. И од тогаш си ветуваат дека после завршувањето на тоа образование ќе се оддалечат од светот во пустина, како велиме, во манастир, и таму да се надградува духовно. Меѓутоа, Свети Григорий Богослов, за разлика од Свети Василий Велики, нема брат кој да ги гледа родителите. Неговиот таткото на Свети Григорий Богослов е епископ. И речите како? Па во тоа време уште епископите биле женети. Од 6 век почнува, има некое правило епископите да не се женети. До 6 век епископите биле женети. Така и таткото на Свети Григорий Богослов бил епископ. И тој го замолува, а замолувањето од родителите е заповед, да дојде да им помогне во староста на неговите родители. И тој иако гори од желбата да биде во монашкото братство со Свети Василий Велики, доаѓа во местото каде што бил епископ неговиот татко, тоа Назијанз, во Кападокија денешна, во Турција. И таму се обидува да им угоди на своите родители. Тешко е секако, зашто е поделена личност, едно сака, а друго се потреби. Меѓутоа, гледате колку голема работа врши Свети Григорий Богослов. Тој го почитува својот татко и како родител. Не знаеме само ако беше само родител, како ќе постапеше Свети Григорий Богослов. Меѓутоа, неговиот родител е и епископ. И не може Свети Григорий да ја порекне неговата желба. Рече, што е важно, јас имам желба да одам во монаштво, ти гледај си своја работа. Не. Кога гледате, браќи и сестри, во тоа е големата теологија. Теологијата не изречува на Свети Григорий Богослов она што ја пишува. Меѓутоа, уште поголема е практичната теологија, која ќе и толкува човек. Овие постапки на Свети Григорий ќе види дека се она што го изрекува е во суштина и проживеано, теолошки издржано. Неколку зборови сакам да кажам,
ќе дојде ближи периодот на свет за 40-ница, кога планирам едно предавање да имам, ќе го развивам тој проблем, меѓутоа, сега само ќе го начнам, апофатичкото и катафатичкото богословие почнува токму со копатокиските оци, од кои еден од нив е Свети Григори Богослов. Што е апофатичко и катафатичко? Катафаци, на од грчки секако, е богословие изречиво, што можеш да го искажеш. Еве, држиме проповед, кажуваме за Света Тројца нешто што не е познато, за Христос малку повеќе, и тоа е катафатичко. Апофатичко е неизречиво богословие. Тоа богословие ги привлекува овие кападокиски оци, затоа што велат, како и денес, до денешен ден монасите, во пустината се учи во тишина. Значи, не само да зборуваш, како што сега проповед држим или читаме книги, туку во самата тишина се учи богословието. За таа тишина бил желен Свети Григори Богослов. Неговите песни, тоа ема историјата во суштина, затоа има покрај Свети Јован Апостол Богослов, само Свети Григори има титула Богослов, а Свети Симеон, кој живее потоци, во 11 век има нов Богослов. Токму заради мајсторијата на зборот да го изрече неизречивото. Ама прво неизречивото треба да го проживее човек, за да може да го изрече. Така се случува со Свети Григори Богослов. Нема да ви раскажам повеќе за животот негов, зашто секако можете да прочитате. Само два збора ќе кажам, дека во немирните времиња избран е за епископ на едно мало место Сасин. И тој, навистина, таков ерудит, таков гигант духовен, во суштина едно село било Сасин, малечко село. И таму во тоа село проповеда, ама се гледа дека не е задоволен, во смисла дека луѓето се малобројни во тоа село и не можат да го пратат во големите мисли кои што ги изразува. И затоа хиротонијата потоцна некое време, бидејќи натерана и од натеран се условно речено, замолен и од Свети Василий Велики, кој му е многу близок пријател, да го прифати хиротонијата, а во хиротонијата да епископ учествува и татко му него, Григори Постариот, значи таткото исто се Григори, и тој учествува, и затоа потоцна Свети Григори Богослов ќе ја нарече таа хиротонија тиранија на љубовта. Од љубовта знае да прави тиранија. Ако некого многу сакате, а тој не знае тоа до каде му е мерата, тогаш е тиранија ако барате преку леп погача. Тоа се случува на Свети Григори Богослов, меѓутоа Свети Василий, неговиот најискрен и најголем пријател, умира, како што кога беше пратникот негов спомнавме, ми се чини многу рано. Значи 39 години, не доживува ни до 50 години. Значи, умира, ама некако ја подготвува ситуацијата
неговиот најдраг пријател Свети Григори Богослов да го завземе местото на епископ на катедрата во Константинопол. Тој се префрла во Константинопол, таму Константинопол во тоа време е седиште на некој начин на аријанизмот. И тој усвоен на мала црквица, сигурно толку мала колку и ова ние денеска во која служиме, со име Анастасија или Воскресение. И тука почнува да го некако образува цариградскиот, тогаш се викал и Цариград, Константинополскиот народ или паствата, тогаш и да го отфрли аријанизмот. И тој го отфрла Константинопол за кратко време, тоа е неколку години, станува потполно православен. Во Константинопол е свикан и Вториот Вселенски собор и после смртта на Мелети Антиохиски, кој бил епископ во Антиохиски, местото на председател го зазел Свети Григори Богослов, затоа што тој бил епископ на Константинопол. Меѓутоа, многу жестоко му префрлиле некои од оците, меѓу кои многу непопуларно да кажам, оците подоцна дошло од Македонија на соборот, тогаш пешки, како што знаете, се патувало, и тие од Македонија му префрлиле на Свети Јован Богослов дека е узурпирал катедрата во Константинопол, дека тој не бил избран. И Свети Григори Богослов, како што бил чувствителна и нежна природа, на соборот трогателно си дал оставка и си заминал од Константинопол. Меѓутоа останал да се бори во православната вера, но што тогаш уште се утврдувала догмата за Светата Тројца. Вториот Вселенски собор, кој е 381 година, е собор за Духот Свети. Дали е тој Бог? Ете тоа многу на кратко за Свети Григори Богослов, колку што дозволува времето за оваа проповед. Меѓутоа, неговото дело треба можеби многу време да се изрече, посебено на што го напишал, зашто не го напишал така, како што просто човек размислува и зборува туку во поезија. А колку е тешко да се пишува поезија, елинска поезија, со рима и ритам. Тоа само тој што се обидел знае колку е тешко. Таквата богословие на Свети Јован Богослов останува извор за сите богослови до денешен ден, затоа што неговото богословие во суштина понатаму го толкуваат или пишуваат схоли многу од светите оци, меѓу кои можеби најубави да ги пишува патронот на овај параклис во кој денеска служиме, Свети Максим Исповедник. Нека им е слава и чест на овие три јарарски господови кои се покажале достојни за името, да го слават името Господово и да ни го предадат на сите нас, да го славиме и почитуваме Бога во Тројца.